Бугарија со присвојувањето на кирилицата и се словенските просветители Кирил и Методи. Тонево националистичка кал. Сметаат делот јазичарите и професорите во Македонија. Според нив, покрај одлуката на официјална Софија, пострашена молкот на македонските институции. Не ми е јасно зошто никој не реагира од официјалните лица во Македонија. Мислам дека треба да има остра реакција на ова последно изгласување во Бугарија, бидејќи гледаме дека Република Бугарија наместо добро соседство се повеќе тоне во националистичка кал. И како една од најсиромашните членки на Европската Унија, значи шири всушност само национализам, а никакво добро соседство не гледаме, ниту пак помош за пристапување на Македонија во Европската Унија. Напротив, гледаме само сопки. Ова нивно последно тврдење дека кирилицата е исклучиво бугарска азбука е, да не е тажно, би било смешно, бидејќи не е така. За молкот на македонската страна реагира и професорката Улчар. Таа не очекува нашите власти да реагираат, само за да не го налутат источниот сосед. Бугарското собрание усвоило 24 мај да биде ден на бугарската писменост. Да бараш бугарска нација во 9-ти век е лудо. Да пишуваш кирилица, а да славиш глаголица е исто така абсурдно. Ама ако, се избрукаа за сите пари пред светот, пред славистиката и пред објективната наука. Инаку пред два дена Бугарија си ги присвои Кирил и Методи, а и кирилицата. Според предлагачите, ова е прв чекор кон признавање на кирилицата од Европската Унија како бугарска. Предходна официјална Софија направи меморандум во кој се тврди дека македонската нација и јазик не постоеле до 1944 година. Ваквиот документ го испратија и до Брисел. Заефи тогаш и сега е многу внимателен во изјавите и убедена дека позициите на Софија, особено за јазикот и нацијата, нема да бидат пречка за нашата европска интеграција.